Трета година поред во спортската сала Гемеджи се одржа градското првенство во пинг-понг за рекреативци. Годинава се учесници надвор од нашата општина. Првенството беше најмасовно досега, велат организаторите. Оваа година, освен Велешани, решивме да го отвориме ова градско првенство, доби карактер на отворен турнир во кој што може да се пријавуваат и натпреварувачи од останатите градови, рекреативци од нашата држава. Имаме над 80 пријавено учесници на турнирот, што сметаме дека е огромен успех. Овој турнир од година на година станува се поголем, поинтересен како за нашите сограѓани, така и за останатите рекреативци од државата. Веќе имаме пофални зборови и благодарница од страна на Пинг-понг Федерација на Македонија за она што го правиме во град Велес за пинг-понгот, бидејќи долго време беше малку подзаборавен овој спорт во нашиот град. Изминативе неколку години навистина доживува огромна популарност кај Велешани, кај граѓаните на општина Велес и се надеваме дека тој континуитет ќе продолжи понатаму и дека овие турнири ќе бидат само стимул за Велешани да ги покажуваат своите способности за да видат кој до каде стасал, колку научил, едноставно да знаеме кој е најдобриот во нашиот град за пинг-понг. Од вкупниот број на учесници, 14 се надпреваруваа во младинска категорија до 14 години. Во двете категории, поради големиот број на пријавени, се играше само во поединечна конкуренција. Ова ќе стане на голема традиција и ќе продолжи во наредните години. А на овој турнир ќе имаме едно промовирање на спортот на пинг-понгот како спорт во нашиот град и пред се на сите играчи им посакуваме рекреација и уживање, а потоа ќе следуваат и вредни награди за најдобрите. Кои беа условите за да се пријават надпреварувачите? Условите за пријавување на надпреварувачите беше да бидат рекреативци, односно да не бидат членови во некој клуб од нашата држава, со тоа што ние ги потекнуваме сите млади и младите и повозрастните рекреативци и го промовираме спортот во нашиот град. Рекреативци во пинг-понг во нашиот град има од речиси сите генерации, од младите или тинеџерите, па се до пензионерите. И многу сум задоволен што учествувам на овој турнир, што млади едноставно. А ја како еден од пензионери сум од постарите, сакам да покренам мелан на сите постари луѓе да можат да учествуваат. Овој спорт е многу вреден за здравјето на сите млади и постари, пошто со играњето на пинг-понг се подобрува здравјето и се може да се рече сите витални органи се раздвижуваат кај човекот. Така да на сите постари луѓе им препорачувам да учествуваат на вакви турнири. Љубовта преку пинг-понг ми од младите години како ергени кои бевме постари, тога немаме многу некои занимации, си играше повеќе пинг-понг од тогаш. После некое време, тоа сега гледам дека ми е ќеф што преку спортскава сала се поставија овие табли. Пред многу години како дете тренирав, сметам дека сум солиден во овој спорт. Како рекреативец доста често исто така со пријатели, со другари играм и одлучив да се пријавам на овој турнир за да видам до каде сум. Кои се очекувања? Па втора фаза во секој случај. За најдобрите на градското првенство во пинг-понг за рекреативци следува и награди од покровителите на турнирот.